Штипјанката Весна Сенева направи редок хуман потег. Плати тешка хируршка операција и спаси куче скитник. Дошле кај мене дома, па, а јас бев на одмор и некој несовесен граѓанин, нека му служи на чест, ја прегазил и ја оставил така. Јас веднаш го ставив кучето и го донесов овде во ветеринарна станица. Благодарение на тимот на ветеринарна станица, тие организираа операција. Сложената операција всушност беше ампутирање на предната десна нога како единствено решение за да се спаси животот на новиот миленик. Големиот гест на Сенева преку социјалните мрежи стигна до Германија. Оттаму се јави друг штипјанец кој на оваа хуманост одговори со друга. Имаме најава од господинот Петар Читкушев од Хамбург, кој е едноставно разбрал за самата случка за Брена, од побудите за љубовта која ја има во него, ни пушти мејл со назнака дека сака Брена да биде негова и да ја испратиме во Германија. Во разговорот за ТВ Стар тој изјави дека Брена ќе има одлични услови за живот, а веројатно и протеза. Освен ова, за Штипската ветеринарна станица вети и донација, како награда за стручноста, но и упорноста Брена да биде спасена. Се понуди да ни помогне во делот на опрема која сака да ја донира, нешто во делот на ехоапарат, кој е последен тренд на модата, и во делот на рентген лабораторија. Хуманата одлука и гест на Весна Сенева е за секој респект и е диаметрално спротивен од речиси секојдневните кои ги среќаваме. Се надеваме, овој пример ќе биде стимулативен и за други.